Во интересен надпревар во рамките од првата ракометна лига на Македонија во Битола, во спортската сала при медицинското училиште доктор Јован Калаузи, младиот и перспективен тим создаден од македонските ракометни звезди Александар Зарков и Иван Марковски, клубот ХЈС Работник во уште еден надпревар ги покажа своите квалитети, истрајност во работата и амбиции за место во Суперлигата на Македонија. ХЈС Работник со цврста и агресивна игра успеа да ја совлада гостинската екипа на Ринија М со 27:17 на полувреме 12:08. Во редовите на ХЈС Работник се истакнаа Кристијан Талевски, Игор Трајковски, Стефан Талевски и Никола Мирков, а во одбраната се истакна Фарук Мемич. Кај гостите од Скопје ги предводеа и Дризи Бесник и Филип Ангелковиќ. Мислам дека одигравме коректен, добар натревар со многу грешки, што не е одлика на нашата екипа, но мора да разбереме дека сепак ние сме млада екипа која што се уште бериме утакмици, се уште бериме искуство и мислам дека против еден ваков противник како Ринија, која што долго време игра во втората лига, мислам дека на најдобар можен начин одговоривме и дека им дадовме шанса на младите играчи да стекнуваат искуство за нивно потребно искуство за во понатамошните во понатамошниот дел од првенството и мислам дека со оваа победа овој последен надпревар од првата лига од есенскиот дел го зацврстивме на делба сме на првото место со Вардара, но мислам дека со овој квалитет што го поседуваме, со овие амбиции, мислам дека Работник во следната сезона ќе го гледаме во суперлигашка конкуренција и дека ќе бидеме респектабилен клуб кој што ќе има допрва што да каже. Борд 2 за околу за тренажниот процес, како се одвива тренажниот процес во вашето? Па оваа екипа ја направивме од производ од ракометната јуниор школа ХЈС, која направивме јас и Александар Зарков. И 80% од играчите се првата генерација наша, која што пред 5 години почнавме да работиме и да ствараме играчи. И ни е многу мило и драго кој што заедно со уште неколку луѓе во организацијата на клубо направивме или правиме еден респектабилен колектив кој што допрва ќе има што да каже. Одлично ни функционира школата која што е во склоп на нашиот клуб. Имаме 3 подкатегории. Во вкупно околу 100 дечина сте се во нашата школа и морам слободно да кажам дека работиме, вградивме еден систем на работа кој што ни дава резултати и мислам дека и во понатамошниот период нема да отстапиме од курсот и сакам да напоменам дека во скоп на оваа екипа е пионерската и кадетската екипа која што се натпревуваат во своите лиги, дека и кадетите се сесински прваци во својата категорија, дека пионерите берат искуство и бараме играчи кои што ќе ги приклучиме према по високите категории. Со еден збор одлично функционираме, мислам дека сме едно добро освежување за градот, за Македонија и дека допрва ќе се слушне за оваа млада екипа која што се натпреварува во капата на Ракометната федерација на Македонија. Серијата на победи на домашен и гостински терен, тимот на Зарков и Марковски, го закотвија на првата позиција во првата ракометна лига на Македонија, со што уште неш ги докажа своите планови следната сезона да обезбедат место во престижната суперлига на Македонија. Заднив, на табелата се наоѓа тимот на Вардар 2, Преспа 2010, Младост, Ринија, Македонија Ѓорче Петров, Струга, Текстилец, Тиквеш, Метрополис, Куманово и Гостивар.